Овака, да. Значи, овдека очекуваат, ти не знаете, праше го за ФФМ, праше го за Хари, праше го за Циле, праше го за Вардар, праше го ова. Ја ќе си останам доследен на тоа, за спорт нема те прашам. Затоа што сметам дека тоа друга тема на друго место. Можеме и за тоа, ако сакаш да зборуваме. Нема потреба, затоа што после ќе биде Миленко ова, сакам... Не. Она има една работа која мине повеќе. Ние во спортот многу вложуваме, може и за тој дел, ако сакаш да. За вложувањето е јасно. Но може и за ситуацијата. Како сакаш ти? Не, јас сега те прашам нешто што ми е мене поважно. Значи, ова е напатена држава. Со напатени луѓе имаме лоши искуства. Мене ме интересира кај тебе како е, колку закани примаш, колку се чувствуваш безбеден, колку се те имавме со два председателя трагични настани. Ти играш една игра која е очигледно и создава непријатели на други страни. Народот те чувствува како свој. Не би сакал по ниједна линија да те загуби. Как можеш ли ми кажеш барем еден збор, една реченица за тоа? Не мислам многу на тоа, Миленко. Оти ако мислам, да, ќе се дефокусирам. Се потрудив да направам екипа која што ќе мисли, како и секој човек на оваква функција има обезбедување. Се потрудив да им обезбедам доволно тренинзи, обуки, да се професионални. Да се професионални, да си ја гледаат работата. Тие што не беа професионални да се сменат, да дојдат други, да се обучат и тие, МВР да функционира добро. Инаку ако забегам во тоа да само на тоа мислам, ќе имам проблем, затоа што повремено се случуваат некои информации да дојдат за кои што не би сакал да зборувам, затоа што може погрешно да бидам сватен. Па да речат во градот се зборува за некаква случка во Охрид, и така меѓутоа нема да барам да ја коментираш. Добро, јас не сум криво дека во неколку наврати имало одредени информации што дошле до нашите служби, по кои што било драстично подигнато обезбедувањето до највисок степен, но не би зборувал за тоа, бидејќи не се чувствувам баш пријатно за тоа да зборувам и мислам дека може и погрешно да бидам разбран. Во секој случај ќе разбереш дека ја морам да те прашам, затоа што тоа е прашање кое народот си го гледа, си го чувствува, разбираш се. Не можеме ние стално да губиме. Дали ме разбира? Морам да те прашам сега. Последното прашање што ги имам за тебе, последно прашање што ги имам за тебе. На прагот сме на нова година, ја имам уште една емисија, нормално ти не можеш да гостуваш секоја емисија кај мене, не би било и непристойно. На 10 дена пред нова година би те замолил на граѓаните да им порачаш што ќе очекуваат. Што да се очекува следната година, како ќе им ја честиташ новата 2010 година? По околу очекувањата, јас би кажал прво на економски план, бидејќи претпоставам тоа најмногу ги интересира. Ако оваа година беше година на економска криза, очекувам следната да биде година на, иако бавно, но сепак закрепнување. Но ќе трае закрепнувањето затоа што ќе биде бавно, затоа што е бавно во цел свет. Не можеме ни изолирано да отидеме да се лансираме, не знам, во раст од 5-6%. Проектиравме 2% раст, што ако го оствариме ќе биде успех. Ќе има постепено подобрување, но се уште бавно, некој ќе го почувствува, некој не многу, но генерално во економијата погледнато, работите ќе се надевам ќе тргнат на подобро. Се уште ќе се чувствува и како кризата, но ќе се придвижува во еден процес на заздравување. Тоа се барем и светските прогнози, кои што во најдоминантни број на случаи кажуваат дека во најмалку првите 6 месеци се уште ќе се чувствува силно кризата, дека подоцна можеби малку ќе опадне. Никој со целосна точност тоа не може да го предвиде, но зборам по доминантните анализи што кажуваат од познатите аналитичари. Во однос на евроатлантските интеграции е најтешко да се предвиди, затоа што она што зависеше само од нас, ние го исполнивме. Зависеше да ги исполниме бенчмарковите, реформите, модернизацијата, тоа фалело, овоа фалело, тоа да се подобрува. Завршивме тоа во делот на НАТО и завршивме во делот на да добиеме датум. Кога ќе добиеме датум и кога ќе почнеме преговори, има уште многу работи што ќе треба да се прават. Но сега сме на некој начин блокирани од Грција и
Ќе се фокусираме и на тоа, но ќе се фокусираме паралелно и на извршување на работи кои што би требало да ги правиме кога ќе почнат преговорите. Ние нема да чекаме да почнат преговорите за да почнеме да ги правиме тие реформи што се потребни за тогаш. Ние ќе почнеме дел од тие реформи да ги правиме и пред да ги почнеме преговорите, за кога ќе ги почнеме преговорите да ни биде полесно. И јас веќе размислувам да во првите неколку месеци од следната година да назначиме главен преговарач на Македонија со Европската унија, кој што ќе почне да си врши подготовки. За преговори. Да, независно кога ќе дојдат. Може ќе дојдат следната година, може би нема да дојдат следната година. Никој не може да предвиди, од Грција зависи се. Добро, Грција испорача услови, вели или ќе ги префатите или ништо. Да се направи тим. Компромис не чекајте, услови. Таква е сегашната ситуација. Ние се надеваме дека таа ќе се менува ситуација. Има меѓународен притисок, има трошење кредит од страна на Грција и така натаму. Се надеваме дека ќе се придвижат работите. Ако се придвижат и ако се постигне некој компромис е во ред, но ако не, размислуваме, не сме донели одлука, да не ме фати некој за збор, но размислуваме порано да назначиме преговарач. Вршам консултации за тоа со неколку други, дали е добар порано или не е добар порано. Наскоро ќе се донесе одлука, дали ќе назначиме, па ако назначиме ќе ни треба неколку месеци точно да го одбереме правиот човек, бидејќи сега го немаме во глава тој. Имаме повеќе опции, но се уште немаме, да речеме, тој е човекот. Така што, кога тоа ќе почне, ние ќе навлеземе и во таа фаза да почнеме работи да извршуваме што ќе знаеме дека, или ќе дознаеме дека подоцна ќе ни бидат побарани да се извршат, за да ги антиципираме тие работи, тие проблеми и тие реформи. Доколку се успее да се најде некое решение за името, тоа ќе биде одлично и тоа ќе не придвижи доста. Доколку не се успее, ние ќе продолжиме да се бориме да имаме подобра економија, да имаме поквалитетен живот, да имаме исполнување на ветувањата што сме ги дале во нашата програма пред граѓаните и ќе продолжиме исто така да го бараме решението и за тоа горливо прашање. Тоа се работите поврзани нели со економијата и со евроатлантските интеграции. Добро е што паѓа визниот режим вечерва на полнок. Огромна шанса за многу граѓани. Огромна шанса за бизнисмени, кои што многу од нив, особено тие не толку крупните, тие најкрупните можеби и сега брзо доаѓаат до виза, но оние средните и да речеме тие што се во помал бизнис имаат сериозни проблеми. Голема шанса за младите, за студентите. Не е исто само тука да завршите факултет и да имате шанса можеби тука да завршите, ама 6 месеци да отидете во Германија, во Австрија, во Италија, во Франција и да се вратите пак тука. Тоа е огромно искуство, кој што тие што ќе го искористат, ќе го почувствуваат и ќе го вложат повторно во Македонија. Голема шанса е за многу луѓе што се чувствуваат клаустрофобични во оваа атмосфера на гетоизирање на Македонија заради визите. И за многу други категории на лица. Сега да не зборувам да ги редам луѓе што имаат здравствени проблеми луѓе и така натаму. Тоа е практично еден чекор од нашата европеизација. Еден крупен чекор од нашата европеизација, освен што едно исполнување на големо наше ветување, еден крупен чекор во нашата европеизација. Тоа ќе помогне и ќе се почувствува следната година. Тоа се главните вака точки за кои што ви зборував. Кажав, поддршката во земјоделието ќе биде голема, ги спомнав и сумите преходно. Во образованието ќе продолжиме со многу реформи. Тука имаме доста работа. И во делот на основното и средното, но и во делот на универзитетското образование. Идејата ни е, а таа идеја и добро се реализира до сега, што поголем број од граѓаните да стекнат што повисоко образование, односно знаење. Не само диплома, тие што стекнуваат само диплома, ги има и такви. Морам да им кажам вака и отворено дека џаби име. Ако не научиле, не знаеле, ќе добијат дипломата, ќе се појават некаде за работа. Ништо не бива и се да. Ништо. И ако имаат и друга опција, ако татко му е богат, има бизнис, па он треба да го наследи, и тука ќе губи, затоа што незнаењето на некој начин ќе се одрази и во приватниот бизнис. Тој што не знае и губи и кога прави бизнис после. Така што сакам уште еднаш вака сите да ги охрабрам да се фокусираат на знаење, на учење и на образование. Во тој дел отвараме нови факултети, дисперзирани студии во овие години, ќе продолжиме со тие работи. Ќе продолжиме да вложуваме. Ние веќе дојдовме скоро на 6% од GDP вложување во образованието. Европскиот просек е 5%, а кога дојдовме на власт беше 3,3% од GDP пари во образование.
то ни е една од најстратешките работи, затоа што долгорочно е многу добро.